Меѓутоа, што се однесува до полето на афоризмот, еве, најнов настан ќе имаме сега во петок, на 30 јуни, имаме традиционална вечер на афоризам во рамките на Струмица Open Festival. И се придржуваме кон препораките од домаќинот општина Струмица да годинава учествуваат генерално на сите настани на Струмица Open Festival, учествуваат учесници само од државата, да немаме од другите држави. Инаку ние за вечерта на афоризмите обично имавме гостини од Република Србија, претходните неколку години. Меѓутоа сега се одлучивме само за наши познати македонски афористичари. Ќе ни бидат гости Јане Атанасов од Кочани, Ленче Стојменов од Оризари, Јане, пардон, Атанас Кревски од Велес, Ристо Филчевски и јас од Струмица. Може уште еден двајца меѓувреме ќе потврдат своето присуство, така да мислам дека ќе направиме добра вечер на афоризмот, интересна, хумористична, сатирична. Сите тие кои што биле досега на вечер на афоризми во Струмица, мислам дека не зажалиле